Годишниот одмор повод за релаксација од секојдневните работни обврски, динамичен живот, притисоците, неодложните активности, канцелариите, на миг ги оставаме зад нас. Живееме во поинаков ритам и заминуваме на посакуваната дестинација, каде ги полниме батериите. Екипата на Канал Плюс направи мало истражување, каде градоначалниците на источниот регион ќе се сончат оваа година. Трета година поред, штипскиот градоначалник Илчо Захариев нема да замине на летување, батериите ќе ги полни во родниот крај. Оваа година не сме планирале со сопругата одење на годишен одмор, бидејќи имаме многу проекти кои мора да ги завршиме. Можеби на неколку дена да отидеме, да речеме, до некој планински центар, чисто вака да малку да отидеме на свеж воздух. На море нема да одам, на езеро нема да одам, затоа што навистина обврските не ми дозволуваат, но мислам дека за неколку дена ќе може да отидам до мојот роден крај, па таму малку ќе уживаме во планините и мислам дека тоа ќе биде доволно да ја повратам силата, да ги наполнам батериите и повторно да тргнеме со голем подем да го градиме нашиот Штип. Градоначалникот на Делчево, Дарко Шехтански, ќе замине само на продолжен викенд. Како се одвива работите, тешко дека ќе се најде време за одмор, се надевам некој продолжен викенд ќе се изнајде да се посвети на фамилијата. Меѓутоа, во моментот не можам да кажам кога и која дестинација. Додека виничкиот градоначалник Емил Дончев и Тони Тоневски, градоначалникот на општина Пробиштип, се уште немаат испланирано каде ќе заминат на годишен одмор. Знам дека тоа ќе биде и доколку одам, ќе биде некој краток период од неколку дена, бидејќи ние во општината во овој период имаме исклучително голем број на проекти кои што се приоритети, кои што треба да ги реализираме заедно со администрацијата, заедно со компаниите кои што се избрани на тендерите, да се запазат сите предвидени рокови и да се подобрат условите за живот на граѓаните. Дарко Митевски пак од Македонска Каменица, летниот одмор ќе го помине во некои од домашните туристички места во текот на месец август, но се уште нема конкретно одредено каде. А исто така и Блаже Станков, градоначалник на општина Зрновци, останува овде, како и секоја година ќе замине на 3 дена во Доиран. Игор Поповски од Пехчево нема да летува никаде и веќе трета година вели дека летото го минува работно. Единствено што ќе се изолира со своето семејство е некој викенд, но се уште не е испланирал каде. А Драгина Джински од Берово и Костадин Личков од општина Чешиново Блешево велат дека поради преголемите работни обврски нема да користат летен одмор. Што значи екзотичните песочни плажи од соседните држави, градоначалниците од Истокот ќе ги заменат со реализација на приоритетните проекти за нивните општини и граѓани.